Над 100 парчиња гранати и муниција се откриени меѓу стари и нов дојран од страна на Дирекцијата за заштита и спасување откако собственикот на парцелата, копајќи земја за насип, најшол на убојните средства сместени во полско складиште. Евтим Митров вели дека пронајдените гранати се од Првата светска војна, кои викендов ке се транспортираат на безбедна локација. Извадивме до сега, комплетно веќе се извадени, 77 гранати, 75 милиметри, француско производство од Првата светска војна. Значи, они биле во полско складиште и се со транспортни осигурачи, складирани. И има околу 100 парчиња пешадиска муниција. Но тие се веќе во лоша состојба, оксидирани, уништени се веќе доста запалки и се доста ризични за транспорт. А следно што ќе се случува, сега ќе ги транспортираме, чекам полициско обезбедување, значи ќе ми го обезбедуваат конвојот до рудника ограждање. Пиротехничарите велат дека во Дојран има доста неексплодирани убојни средства од Првата светска војна. Апелираат до сите што ќе најдат на сомнителни убојни средства да ги пријават до надлежните институции. Освен во Дојран, деновиве бомби и гранати се пронајдени во Охридско. Овие средства се, значи, на овој терен се наоѓаат доста такви неексплодирани убојни средства. Доста е загаден тој терен. Инаку да напоменам, пред една недела имавме две интервенции во Охридското езеро, една на самото градско пристаниште, кај што извадивме 51 рачна бомба, на самото градско пристаниште, после 3 дена на други две градски плажи извадивме уште 5 артилерски гранати и таму се уште има средства кои се гледат со голо око. Неексплодираните гранати од Дојран, како што најави од Дирекцијата за заштита и спасување, ќе бидат уништени на полигонот Криволак.